Од заболените 917 случаи со ковид-19 во периодот од 29 јуни до 5 јули, најголем процент се лица на возраст над 60 години, а 19,9 одсто се лица на возраст од 50 до 59 години. Регистрирано е благо намалување во однос на претходниот период кај лица на возраст од 40 до 49 години и благо зголемување на процентот кај лица на возраст од 30 до 39 години и од 20 до 29 години. Ова се наведува во извештајот на Институтот за јавно здравје за посочениот период, во кој стои дека најмал број новозаболени има кај децата на возраст до 9 години, 3,1 одсто, и од 10 до 19 години, 4,1 одсто од вкупниот број новозаболени. Од заболените со ковид-19, најголем процент се над 60 години. Благо зголемување има кај лица од 30 до 39 и од 20 до 29 години. Инаку, премиерот Оливер Спасовски потврди и дека Комисијата за заразни болести и препорачала на владата од утре при влез во нашата земја за сите граѓани од Србија, Косово, Босна и Херцеговина и Црна Гора да биде задолжително да достават ПЦР тест не постар од 72 часа и додаде дека предлогот ќе биде разгледан веднаш и ќе биде донесена одлука во најкраток можен рок.